Почитувани граѓани, сакаме да ја предупредиме јавноста дека започна процесот на така наречената интернет лустрација, кој наместо да расчисти со соработниците на службите од минатото, ќе се претвори во најголемо реално шоу во Македонија. Вчера, иако комисијата сѐ уште е во работна постапка, по интернет порталите веќе почна јавното жигосување на поединци, а најатрактивното, пикантериите и детали од досиеата на службите следуваат во наредниот период. Сакаме да потенцираме дека се работи за примена на законски одредби кои Уставниот суд на Република Македонија веќе ги укина како неуставни, а власта со упорно носење на истите одредби во Собранието сака да го спроведе најголемото реално шоу во Македонија. Не се работи само за откривањето на соработниците со тајните служби. Македонската јавност треба да биде подготвена да ги прими сите извештаи на оперативните служби во кои се наоѓаат приватни детали од животот на илјадници граѓани, кои на еден или на друг начин се нашле во извештаите на службите, иако најверојатно никогаш не соработувале со нив, ниту претпоставуваат дека се во нечии досиеа и извештаи. Сите овие извештаи јавно ќе бидат објавувани на интернет, а потоа медиумите, во зависност од атрактивноста, ќе прават прилози за пикантериите и приватни тајни објавени на веб-сајтовите. Ја предупредуваме јавноста дека на мета нема да бидат само соработниците на службите, туку и оние кои биле предмет на обработка и оние кои случајно се нашле во извештаите на тие служби. Иако тие нема да бидат лустрирани, детали од нивниот живот, тајните кои сметале дека само тие ги знаат и секако пикантериите кои би биле атрактивни за јавноста ќе се најдат на интернет страниците на комисијата, а потоа сѐ ќе прерасне во едно медиумско лустрациско реалити шоу. Сакаме уште еднаш да повториме дека, за разлика од првиот закон за лустрација, овој закон власта сама си го донесе, без присуство на опозицијата, а во него се содржани законски решенија кои се неуставни и кои Уставниот суд на Република Македонија веќе ги има укинато. Благодарам.